Драги ученици, добар ден. Јас сум Маргарита Николовска-Бошковска, одделенски наставник во Основното училиште Коле Неделковски во Скопје. Денес ќе ви одржам час по математика за петто одделение. Наставната единица гласи: за окружување на децимален број со една децимала до најблискиот цел број. Целите на часот се: ученикот да ги применува веќе стекнатите знаења за заокружување на броевите, да умее да заокружува децимален број со една децимала до најблискиот цел број, да проценува и да ја определува приближната вредност при пресметувањата и да го проверува резултатот. Да се подсетиме, при заокружување на даден број до најблиската десетка или стотка, ако цифрата на единици е 4, или помала од 4, 1, 2 или 3, тогаш бројот го заокружуваме на предходната десетка или стотка. А ако цифрата на единици е 5 или поголема од 5, 6, 7, 8 или 9, тогаш бројот го заокружуваме на следната десетка или стотка. Например, дадени ни се броеви од 30 до 40. Броевите 31, 32, 33 и 34 се поблиску до целиот број 30, па запишуваме дека тие се приближно еднакви на бројот 30. Додека броевите 35, 36, 37, 38 и 39 се поблиски до бројот 40, па запишуваме дека се тие приближно еднакви на бројот 40. Овој знак тука е знак за приближно еднакво. Дадена ни една бројна оска со броеви од 2 до 3, односно оската меѓу броевите 2 и 3 е поделена на 10 еднакви дела. Секој дел, 2,1, 2,2, 2,3, 2,4, 2,5, 2,6, 2,7, 2,8 и 2,9, представува една десетина од едно цело. За заокружување на децималните броеви до најблискиот цел број, ќе го примениме истото правило. Односно, 2,1, 2,2, 2,3 и 2,4 се поблиски на целиот број 2, па ги заокружуваме и пишуваме дека се тие приближно еднакви на бројот 2. Додека 2,5, 2,6, 2,7, 2,8 и 2,9 се поблиски на целиот број 3, па запишуваме и велиме дека се тие приближно еднакви на бројот 3. Да заклучиме, децималните броеви од 2,1 до 2,4 се приближно еднакви на целиот број 2, додека децималните броеви од 2,5 до 2,9 се приближно еднакви на наредниот цел број 3. Правилото за заокружување на децималните броеви до најблискиот цел број гласи: ако цифрата на десетинки е помала од 5, децималниот број се заокружува на целиот дел од бројот, во случајов тоа е бројот 2. Ако цифрата на десетинки е 5 и поголема од 5, децималниот број се заокружува на наредниот цел број, во нашиот случај тоа е бројот 3. Сега малку ќе повежваме преку дадени задачи. Тука може да го стопирате видеото, да си ја препишете задачата во вашата тетрадка по математика, да се опитате да ја решите и потоа да ги проверите решенијата. Ајде да видиме. Гласи вака задачата: заокружи го секој децимален број до најблискиот цел број. Дадени ни се децималните броеви: 11,2, 26,7, 14,4, 127,3, 529,6, 77,5, 4,4, 138,9, 324,1 и 9,2. Ајде да видиме како ќе ги заокружиме овие децимални броеви до најблискиот цел број. Да ги видиме одговорите, односно решенијата. 11,2. Што мислите, како ќе го заокружиме? Дали на 11 или на 12? Ќе го заокружиме на 11, точно.
26,7 го заокружуваме на 27. 14,4 е приближно еднакво или го заокружуваме на 14. 127,3 го заокружуваме на 127. 529,6 е приближно еднакво, односно заокружуваме на 530. 77,5 е приближно еднакво на 78. 4,4 го заокружуваме на 4. 138,9 го заокружуваме на 139. 324,1 го заокружуваме на 324. И 9,2 е приближно еднакво на бројот 9. Одиме сега со задача број 2. Целите прикажани во табелата заокружите до најблискиот цел број. Молив 10,2 денари. Гума 4,9 денари. Водени бои 145,4 денари. Фломастери 100,3 денари. Тетратка 49,5 денари. Да видиме како ќе ги заокружиме овие цени до најблискиот цел број. Молив 10,2 денари. Што мислите? Дали ќе биде 10 денари или 11 денари? 10 денари, точно така. 4,9 заокружуваме на 5 денари. 145,4 заокружуваме на 145 денари. 100,3 денари заокружуваме на 100 денари. 49,5 заокружуваме на 50 денари. Ќе речеме уште една задача. Задача број 3 гласи вака. Ива купила 2,2 килограми лимони, Јана купила 3,5 килограми јаболка, а Марио купил 1,7 килограми банани. Под А, вика вака, заокружи ги килограмите на овошијата до најблискиот цел број. А под Б, одговори колку приближно килограми овоше купиле сите заедно. Што треба да направиме? Прво под А треба да ги заокружиме до најблискиот цел број килограмите. Значи вака, Ива купила 2,2 килограми, односно заокружуваме на 2 килограми лимони. Јана купила 3,5 килограми јаболка, заокружуваме на 4 килограми јаболка. И Марио купил 1,7 килограми банани, заокружуваме на 2 килограми банани. Сега под Б, што треба да направиме за да одговориме? Треба да ги собереме килограмите за да добиеме колку вкупно килограми овошје купиле сите деца заедно. Значи, 2 килограми плюс 4 килограми плюс 2 килограми е еднакво на 8 килограми. Одговараме, сите заедно купиле приближно 8 килограми овошје. Домашна работа. Да се припишат и да се решат прва, втора, трета и четврта задача од учебникот по математика на страна 14 во вашите тетрадки по математика. Ви благодарам за вниманието.